Можем ли делать на такой зарея, за то, что она за нами с ней не приближена, то это страшно, наша голова, чтобы там такое. Ты я бы не прочитаешь нечто, это оно, что я веке сготвено и направлено, то бы не заштивило часов и часов разговор. Може? А без занавливания, что и как, зада, будем дали тебе чувствовать наши гледачи, оно так, как что я бы сакала и ты бы сакала. Айде! Расскажите нам, Славин, како Синот Божий, на текнивата на чекор од весността чекор до тебе, посвета на депреше и почнува вака. Прекарни која весна ќе се прераскажува, затоа што никогаш не згаснува. И секоја генерација доследно ја принесува. Предани за секоја етапа од животот, за василка за сите следбеници, на испуштена цел кон реализирани на сите замисли. За да никогаш не заборавиме кој треба весна да го зачуваме. Да, нашиот Тоши, ангел кој што даваше премногу, а очекуваше премалку. Љубов, разбирање, поддршка. Целата негова добродушност преведна се оддаде во некоја друга, најтепла приказна, во некоја надземска духовна награда, но пост животни не откриени превели каде е патува вашата душа, а не и вашиот ум. Таму, каде таа душа ќе ви предаде своите дела и во кои само добри чинителите, верниците ќе бидат богати. А тој, блесни да го чистим, предавајќи поголем дел од тие облики и уште подостижни и се надевам да чува светоста на небесата. Не остави зад себе целата хуманост и простувајќи се од денскиот живот, нами го предаде засијан од бескрајните дела, да од него учиме безрезервно. Ги остави и песните за утеха, кој ги исполнуваше неговиот глас на слава, а нивниот текст беше само една приврзна структура до неговото ангелско. Ги остави вечните спомени, кои сега се достапни наши, а од нив, барем во болката, сите за момент станавме луѓе. Сите во тага навинавме се и зборувавме. Сеќавајќи се неутешно тажиме и неверојатно чувствуваме. За душа на ангел запишам за легендите. Се надминаа границите. Со собствено одбележие од минорна тага. Секој неуспешно скриваше во себе песна без утеха за Синот Божи. Баравме за невозможното. Липот од солзи за само еден момент повеќе. Талкајќи ни спречувствителни мисли, молевме за само едно «Ве сакам сите». Прекрасно. За крај, и макар не запирлива да потече темна болка од само една звездишка. И нека пак солзите да встрват лицето потопено во очај и обратна сила која не поседуваат, а замислуваат. Зар може? Постои ли нешто што може навремено да се направи? Не ли предосно да заслужиме? И пак тишина. Свина тишина, која пълна непостојна нещеканост и истото. Повеќе на повратни прашања, желби, недочекани, заспани, без одговор. Ти благодарам. Ана, кај што е безмежно во твојот случај, што е посебно интересно и инспиративно за мене, како водите за да така имаме наша трета сработка, кога имаме на телевизија што се вели. Како може еден лик, една средба од неколку минутки да биде до толку инспиративна, избориваш за се случило во период кога си имала 4 годинки? Да. Не беа само неколку минути, значи цела вечер. Така. Тој ќе ми посвети мене, мислам дека тоа не е себично, туку секој што го познава, има толку голем дел од него во себе да тоа е нешто прекрасно што останува во што имаш некој проблем да составиш од оно што останало во детското главче да составиш 26 раскази кои што се објавени и беа пренавидани на 9 милиони драги наши гледачи, поето ме скористивме првиот слободен училишен ден што се вели после 9 милиони да покамене Ана и конечно да го донесе својата готова дело на заеднички ручак. На нашата рекинзиска средба на заеднички ручак, но аз кажа на кратко средбата со Тошак, колку била си бонусна за тебе и го тресира твојот пат во творештвото, што ти правиш по натаму да живе, значи поезијата е само еден дел во кој што создаваш, сите останати твои дела се вазани. Проза. Прозата, се извинувам нас, јас се извинувам, учителката. Сите останати твои дела се исто така вазани со продолжување на мисијата на Тоша. Меѓутоа, тоа го прави твојата мајка. Значи, вие сте силно повезани со таква мисија, господи Сонја.
Та беше 5-годишно дете, што се вика, но цела вечер тоа ще ја посвети мис. Тој дојде и така во предусредната состојба да седно да одмори, а јас одам со неја таа мало се срани и му викам тоше, можеш ли да одвиеш малце време за мој малите, кога ја погледна, се го одушеви. Беа исто облечен, тој во плава мајца и во бели фармерки, исто и ама беше тата со одветно облечен, како договорени беа. И вика, може малце само да одморам, а после ќе ја земам и ќе пеам со неја цела вечер. Така да ја гушна, од сликата можете да видите, баш и викаше да го баци, ама она вознемирена од апаратот и вика, тој ќе може ли да ме сликате, викам тоа ше се извинувам, немаме апарат. Тој да ја замоли помошничката со него што беше, да го зеде апаратот, да ме слика, го замоли да ми ја прати по пошта, вика, не се секирајте, ке ви ја пратиме, за две недели ми ја прати. И така одбори и кога отиде на бината, само ми мавна со раците, вика, пушти ми ја и не се секирај, уживај, јас ке ја чувам цела вечер. И така е спроти мене, како вие се зашости цела вечер, јас ке ја отидам да видам, но не се секирајте, вие уживате, јас ке ја чувам. Така да, тоа беше неколку часови од 8 до кај 2 часа, она 5-годишна девојче и издржа, нити се приспа, нити ништо. И мислам дека таа посветеност на тоа што целата вечер спремана и остави толку длабока љубов и вниманието и почитта спрема тоше и љубовта спрема тоше и даде таа вечер за да го продолжи неговото дело, некако неговата љубов и влеа во срцето таа хубавост негова да може да ја преткае до незините 26 раскази, така да мислам дека после смртта незината љубов уште повеќе, како да се роди, како да беше мата. Интересно е така, вие во нито еден момент како родители не ограничувате во изразувањето на незините силни чувства, затоа што оно што знаеме дека Ана често го сонува тоше, Ана е еден од главните на форумот кој што споделува свои соништа, па и целите ни приказни на луѓе кои што се поврзани со. Па да, точно да ви кажам, после одењето на крушивање, после смртта на тоше, секоја година одиме, одиме во манастирот, работиме, помагаме, па речи си крушиво, тоа не знае, се знаеме со него другите родители. Така да, после промоцијата, прво што направивме, тие сме во Крушево, оставивме книга и на спомен кучета, оставивме печуварите на брегот на Тоше, дадохме на Славен и Зетну. Така да, првото нешто што беше, тоа беше да оставиме книгата кај Тош, за тоа што тоа е тоа посветено за нас. Ви ми кажете, кај тоа на промоцијата, значи се случи таа долго очекувана кремација, генерално се испали тојат сон, тоа што е инспирација и мотив за оно што го правиш, ето и ова крознат дело. Главната промоција се случи во Битово, раскажи ми двата избора за Битово и те се селиме во Дерево и после се селиме со камерите во господ Галинка, ето и ричетот е веќе при крај. Значи, конкурсот за Битово, првим беше таму, за тоа што конкурсот дата песна тоа е во Битово, и собирува на 28 мај, каде што присуствува 30 автори кои што исто издадаа свој книги на истиот конкурс. И тоа беше прекрасна дружба, прекрасно запознавање со автори од различни бранши, така да прекрасно, прекрасно чувство на вистина. Се запознавме со една душичка која од нашиот форум, која не се знаеме предходно, да е одбитала и ми ги нади многу таа со својата добрина, со сите тоа што ви го не се да ми ги одбелам, што се ми ке така, и благодарам на драга. Тогаш не ги предадава книгите, кои што
значи, обители, кои што видимо са исто така преводи на грчки, неколку разкази, собирани за гласини, книгата се вика гласови, да се извинувам, каде што има делови од книгите на сите писатели кои што издали, и поети секако. Исто кој се тоа веднаш се случи промоцијата на Перово и секој индивидуално си ја правеше речи. Ете, аз ја направих на 9 јуни во салата во Собранието на Община Перово. Се тоа на прекрасни гостите, пријатни ви надени што и мене, што ми ја направи тоа, исто ја. Добро, нас сега кај господја Аленка, значи ќе наздравиме на крајот за што, за што зборувавме во декември, беше тогаш прославивме дека добила конкурсот. Ова сега го имаме делото на чекот, а веќе сме четвртотеле, Ана Георгиевска, веќе е тука. Јас можам да им кажам во режија во овој момент да спуштат слушалката и првите двајца врача кои што ќе се...